чувствуваме на гордост дека тогаш припаѓавме на мала група на луѓе кои што веруваа дека Охридскиот рамковен договор е шанса, е шанса за нашата перспектива, за нашата европска иднина наспроти минатото кое што тогаш се оптеретуваше. За жал постојат и некои рецидиви кои што сега ја кочат целата работа. И затоа е навистина привилегија од оваа перспектива на гледање што можам да потврдам дека успеавме. Навистина ми е драго, разговаравме претходно во канцеларијата и со директорот Макрадули околу успешната приказна Охридски рамковен договор во перспектива 20 години потоа. Видете кај сме денеска. Го велам и го повторувам за да се научи, да не се заборави што е полојална државата кон граѓаните, толку се полојални граѓаните кон државата.